За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите пита со похувани пиперки. Главицата кромид ситно ја сечка. Во тенџере на оган со завриена вода ги ставаме листовите спанаќ да се опарат. Во длабок сад кршиме две јајца. Матиме со жица за матење. Обарениот спанаќ го ставаме во цедалка. Исцедениот спанаќ ситно го сечкаме. Во тава на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тавата го додаваме спанаќот. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Откако спанаќот ќе се издиста, ја тргаме тавата од оган. Претходно испечените и излупени пиперки, на кои им се отстранети рачките и семките, ги набрашнуваме. Потоа ги свалкуваме во изматени јајца. Ги пржиме во тава на оган со поголема количина загреано масло. Ставаме две кори една врз друга. Секоја ја попрскуваме со масло. Врз нив ставаме трета кора. На едниот крај од корите ставаме четири круга шунка, две похувани пиперки и од спанаќот со кромид, кој го прекриваме со четири круга шунка. Филуваните кори ги виткаме во ролат. Тавата за печење ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме. Потоа ги ставаме ролатите во тавата. Го кршиме преостанатото јајце. Го матиме со виглушка. Со четка со изматено јајце ги премачкуваме ролатите. Ги наросуваме со лелено семе. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Ги сечеме ролатите на коси парчиња. Парчињата пита со похувани пиперки во форма на ѕвезда ги редиме на чинијата за сервирање. Украсуваме со половинки шери домати и кругови зелена пиперка. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70 минути.